Направи го за украс, за тој човек на сушина да седне. Е, това е моето богатство. Това е од малешевските свадби. Така. Сникајте и немој да мислите дека јас сум сиромах. Да го права за пари, не ми треба тие пари. И ако некој фрли некоја пара тука, јас ќе ги избера и ќе ги дам на некој инвалид човек што не може, а не тие лежат и само дрпинос. Јас сум таков и помагам, многу пати и давам на инвалидите, ја. Идех на Тработивише, има таму едно без рачичка. Секогаш сум му давам, имаше у количка. И не ми е дошло за ништо. Не жала ништо. Не жала трудо. Не жала оти инвестирам. За многу потроши од Мишо. Тука ми е собранието даде песок. Тоа ми е Божја сила. Неколку е лесно. Тоа е Божја сила, орех, ваковско дрво, ери години народот са се промачали. По старите времиња какво е било, орали се селата со два браќа волове. И под орех за пусти болести. Некогаш са се промачали. Точно. А, па првиот сум, тоа од мака за народот, кога гледам по бандерите, јас сум поосетлив и ми дојде нешто да се учини за народот. Па сега они не мора да ми веруваат, не сум зависен од никој. Јас си го направих за мене и за моите внученца, за деца. Многу имах премрежата. Три пати се дава у вода. Четири пати рипам со коно. С тракторче, ама те останах да остава аманет на народот. Па јас мисла, било е, па и ќе биде. Мисла дека 50% има нешто. Кад се промакна, усиштам се добар. Значи, најважно е што ова старите некогаш го правеле. Да, тоа е гарант. Немам зборове. И се орали со два браќа волове за спасат се. Па се мрели. Ја ондеја маѓилки се ги согорвали свето. Тоа се купиш мрели. Од чума. Па не знам што е. Чума е сигурно било. Не знам. Добро. Е, сега се надаме на вакцините. Колку ќе имаме спас, ја у војската ставах таква вакцина, две недели рамото гореше, температура. Добро, тоа ни беше зборот. Покрај од народни верувања за да се лечат луѓето, дали верувате и во вакцините? О, ја у војската бешох, 30 медицински сестри умреа, тога и се спасиме. Ако сега ви понудат да стават од некој од Ставам, нема, ја не, па ја не се ни жала више. Значи, верувате и во народното и во медицината? Докторе, верувам у медицината сега. Прва докторката се, матична докторка се промакна у недела. И она верува, они пешки дојдоа и сите што ме гледа, што ме сака, нека си фанат пешки, гледа колку украсно. И на пензионерите треба пешачење,